По барање на учениците, нивните родители и просветниот кадар, Општинското основно училиште „Блаже Конески“ доби комплетна санација на надворешната столарија, вклучувајќи замена на прозорци, врати и подови. Извршена е и целосна реконструкција на интериерот со цел подобрување на условите за изведување на наставата. Комплетно е променета дограмата на ова училиште, вредноста е околу 3,5 милиони денари, сите средства се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Во континуитет се вложува доста во ова училиште, имаме многу реализирано проекти, во многу е подобрен квалитетот на образование и нема да запреме тука, наредни проекти кои ќе се реализираат во ова училиште, секако средување на дворното место, исто така со лобирање и преку проектот од владата и Министерството за образование, во брзо време и започнување изградба на спортска сала, меѓутоа еден од приоритетните проекти оваа година ќе биде комплетно средување на дворното место и кошаркарско игралиште во подрачното училиште во најстарата населба Варош. Средена е комплетната дограма во самото училиште, поправена е звучната и топлотната изолација во истото, сменет е естетскиот изглед, учениците се презадоволни. Значи, благодарам пред се на локалната самоуправа што ги издвојува приоритетите на училиштето и континуирано што вложува во подобрување на условите за работа на ученици. Локалната самоуправа и понатаму ќе продолжи да вложува во образованието, рече прилепскиот градоначалник, се со цел подобрување на условите во кои се одвива севкупниот образовен процес во нашата општина. Досега во општинските основни и средни училишта инвестирани се 11 милиони евра.